Важно е да знаете дека ниту пратениците, најголемиот дел од нив, не гласаа за измени и дополнување на Законот за минимална плата и за зголемување на вашите плати, дури спречија раст на нивните плати за 10.000 денари, само да не ви ги зголемат вас на работниците платите за 10.000 денари. Себични се, но продолжуваат да уживаат во 79% зголемени функционерски плати и истите ги бетонираа за еден час со промена на повеќе од шест закони по предлог на една пратеничка група, а еден закон за зголемување на работничките плати не сакаат да го променат 24 месеци. Немаме време повеќе за чекање, да живееме достоинствено, да се зголемат платите и работниците да можат да им ги обезбедат најнеопходните услови за живот на нивните деца и на нивните семејства. Цените се, за жал, насекаде исти. Денеска правиме вонредно пресметување на вредноста на синдикалната минимална кошница, за да им покажеме дека за неколку денови се зголемија цените во супермаркетите и дека не превзимаат апсолутно ништо и дека треба да се засрамат од тоа што го прават. И уште еднаш ќе нагласам, работниците не ги бираат политичарите да ги владеат, ги бираат да им служат, но за жал моментално само политичарите се против работниците заедно со газдите.